Здружението на граѓани Благородна мисија од Кочани стартуваше со нов проект добиен од Владата на Република Македонија под наслов Подадена рака, кој има за цел да ја подобри работата на Центарот за донации кој работи во состав на ова здружение. Значи, сега со добивањето на проектот од Владата на Република Македонија се овозможија, се даде можност овој донаторски центар да функционира секој работен ден, значи, и да им овозможиме на граѓаните од Кочани да донираат работи кои што не им се потребни секој работен ден во периодот од 10 до 13 часот. Значи, просториите се отворени и за донација, меѓутоа и за подигање на работи кои што се потребни на сиромашните слоеви. Средствата од грантот од 300.000 денари се наменети за работење на Центарот за донации, кој е сместен во поранешните простории на Центарот Порака во Кочани. Донаторот кој што донираше ги посетуваше просториите на Благородна мисија, од сега понатаму, нели, не мора тоа да го прави, односно со свртувањето на бројот 078 297 905, контактира со лицето кое што е одредено за донации, се земаат производите со превоз од, нели, од наша страна, така да донаторот нити губи време, нити губи средства, се донира само производите и производите се носат во Благородна мисија. Овде се сортираат според возраст и според времето, нели, на носење на самите производи. Исто така сакам да нагласам, нели, дека не се сведуваме само на облека и обувки, туку можат нашите граѓани да донираат и некоја опрема застарена, доколку не ја користат, а се наоѓа луѓе кои што им е потребна таквата, постелнина, садови за домаќинство, исто на тој принцип. Проектот ќе се реализира до крајот на оваа година и во него ќе бидат вклучени двајца волонтери, а покрај жителите од територијата на општина Кочани, исто така ќе бидат вклучени и жителите од соседните општини Зрновци и Чешиново Облешево.